Дали Сонки попушта на владата? Училишните врати понеделник нема да бидат затворени, односно штајкот ќе биде ставен во мирување. Од синдикатот по денешната средба со министерот за образование изјавија дека одлуката се базира на разбирањето за маките на владата, на која сепак ќе и требало време за историското покачување на платите на просветните работници. Советот на Сонк донесе одлука да одлуката за влегување во генерален штрајк од 11. ноември 2019 година да ја стави во мирување. Таа се базира врз основа на анализите кои што Министерството за образование и наука и министерот ни ги достави. Министерот за образование Арбер Адеми пак истакна дека МОН и СОНК имаат одлична комуникација и дека се разгледува опцијата наместо од април, покачувањето да биде од јануари. Додаде дека за покачувањето на платите не дискутирале со Министерката за финансии, затоа што не се воделе преговори за процентот, туку за датумот. На прашањето дали тоа значи дека покачувањето на платите ќе биде за 10% како што нудеше владата, тој само кратко порача да почекаме до утре, кога повторно ќе се одржи средба со синдикалците. На повеќе наврати на седница на влада сме дискутирале за покачување на платите. Како што знаете, пред извесно време помина и информација на влада, е усвоена информација на влада, за покачување на платите за 10% од 1 април. Сега за тоа не дискутираме. Покрај приоритетното барање за зголемување на платите на просветните работници, СОНК бара исплата на прекувремена работа, на патни трошоци, како и вметнување регрес за годишен одмор во колективниот договор. Последното барање на синдикатот беше зголемување од 25%, кое би почнало од јануари 2020 година.